Возачите кои летаат по македонските патишта се презајмуваат во станица. Полицијата ги чисти автопатите и улиците од брзи возачи кои завршуваат со лисици на рацете. Се преведуваат по десетина тркачи, речиси секојдневно, за безобзирно возење и управување автомобил. Дополнително, по стотици казни се пишуваат за 24 часа на територија на Македонија за прекорачена брзина. Пред две недели во една вечер беа уапсени седумина затоа што возеле над 190 километри на час на автопатот Скопје – Тетово – Гостивар, а дозволено е 100 километри на час. На истата делница од почетокот на мај, најмалку за десетина возачи полицијата поднесе кривични пријави за прекорачена брзина. И не само за пребрзо возење, во станица завршуваат и оние кои грубо ги прекршуваат сообраќајните правила и прописи, а неретко се одземаат и возилата. Без своите коли остануваат и тие кои создаваат голема бучава по градските улици, а пред еден месец полицијата одзеде 10 автомобили кои се тркале во главниот град. Брзото возење најчесто е причина за сообраќајните незгоди во кои се губи највредното, човечкиот живот. Од почетокот на годинава само во главниот град биле уапсени 13 лица кои предизвикале сообраќајки. Во периодот од 1.1.2025 година до 6.5.2025 на подрачјето на град Скопје при случени сообраќајни незгоди лишени лица од слобода по наредба од дежурен јавен обвинител и задржани во полициска станица за понатамошна постапка се 13 лица. Од сообраќај се исклучуваат и тие со алкохол во крвта. Секоја вечер во полиција се трезнат оние кои пијани седнуваат зад волан, што законот строго не го дозволува. На 5.5. во 17 часот и 35 минути на улица Елена Гика во Дебар, полициски службеници од ОВР Дебар го лишиле од слобода С.М., 51 година, од дебарското село Могорче. При сообраќајна контрола полициските службеници сопреле патнички автомобил Форд со дебарски регистарски ознаки кој го управувал и од преземени мерки и извршено алкотестирање било констатирано дека возилото го управува со 2,41 промил алкохол во крвта. Тој бил исклучен од сообраќај, одземени му се возачките документи и поднесен му е соодветен платен налог. На годишно ниво, полицајците само во главниот град пишуваат над 60.000 казни. Најчесто се за пребрзо возење или под дејство на алкохол. По градските улици има многу казни и за непрописно паркирање.